Ни за нови укажувања од Министерството за здравство до клиниките со цел систематско подобрување на здравствениот систем. Заедно со укажувањата, клиниките примија и рокови во кои овие мерки мора да се имплементираат. Во спротивно, менаџерите ќе бидат казнети од 1 до 6 месеци од плата. Со цел континуирана заштита на пациентите, сите јавни установи кои имаат можност за тоа треба да изготват план за работа во смени и во што пократок рок да воведат сменско работење. Здравствените осигуреници на овој начин ќе имаат можност да добијат комплетни здравствени услуги во текот на целиот ден, како и можност болничките и консултативните услуги да се пружаат во втора смена. Освен за оние процедури кои поради нивната природа се прават само рано наутро. Председателот, заменик председателот и членовите на комисиите за јавни набавки на лекови имаат обврска да потврдат дека во спроведувањето на постапката немаат судирен интерес. Медицинскиот директор е должен да води сметка за точноста на податоците кои се внесуваат во медицинската евиденција врз основа на која се иницира наплата за извршени услуги од Фондот за здравство. Здравствените установи сега ќе мораат да ги спроведуваат јавните набавки на лекови со електронска аукција, раководејќи се по најниската цена на лекот. На економските директори им се укажува да водат поголема грижа за материјалното сметководство, односно материјално-сметководственото работење и магазинското работење на установата, при што е потребно редовно вршење на попис, најмалку еднаш годишно, а недвижниот и подвижниот имот на установата се користат одговорно, односно домаќински. До јавните здравствени установи е доставено и укажување за што побрзо воспоставување на процедури за евидентирање на работното време и исплата на платите врз основа на систем за работно време. Платата мора да се исплаќа според работното време, а јавните установи сега ќе мораат да доставуваат информации до Министерството за здравство за сите набавки до 5000 евра и за финансиските извештаи со долговите.